Dobro si znaje me, čiji sme, od kade sme, koji ni se prade dok si te. Младиот и талентиран пејач Марко Трпчевски во студиото на Импродукција ја промовираше неговата најнова преработка. Тој овој пат одлучи да ја препее познатата патриотска песна «Внуци на Гоцета», за која што вели дека е песна за сите македонци, односно представува код за тоа кои сме и од каде сме. Се одлучил за оваа песна бидејќи ја пее уште од мали нозе и е една од неговите омилени македонски песни. Па преработка на македонска песна «Внуци на Гоцета», која ја сработни пред известен период заедно со Златко Миладиновски. Тематиката е таква патриотска, јас од мал сум задевен со таква музика, со македонската, исклучиво патриотска и убавите македонски песни, така да речам. И многу ми е умилена уште од мал и затоа се одлучи да си направиш и една преработка на оваа песна. Се надевам дека ќе биде убаво прифатена од нашите гледачи и од целокупната јавност. Инаку, Марко е вокал на група Плетенка од Битола, кој во моментов се едни од најбараните млади музичари во нашата земја. Тој за следниот период најавува нови песни, како и комплетирање на албум.